благодарам. Почитувани колеги, пратеници, почитувана македонска јавност, денеска можеме да видиме целата хипокризија на оваа власт. Во век на случувањата актуелни кои што се во државата околу грозоморниот скандал кој што се случи во онкологија и сите други случувања кои што го тресат македонското здравство и кои што одекнуваат не само помеѓу македонскиот народ, туку и пошироко во Европа, денеска на дневен ред ни доаѓа закон за измена на Законот за здравствена заштита, на кој што на колегите од власта им дошло на памет да уредуваат услови за избор и именување на директори во јавни здравствени установи и навршители на должност на директори во јавни здравствени установи. Денеска, наместо на оваа седница да зборуваме за ужасот кој што се случи на онкологија, наместо ова да биде седница на која што на дневен ред ќе биде токму информација за тоа што се случи на онкологија, да се формира анкетната комисија на која што ќе може да се разговара за фактите околу тоа што се случувало и потенцијалните виновници за онкологија, ние денеска зборуваме за вдомување на партиски војници од соравија коалицијата помеѓу СДС, ДУ и останатите и очигледно одредени услови кои што им пречеле на коалиционите партнери, на Социјалдемократскиот сојуз и на Ковачевски, сега треба да бидат тргнати за да во брз можен рок да бидат вдомени како директори на јавни здравствени установи, болници и останати установи од јавното здравство. И во самиот предлог на закон велите се предлага редуцирање на условите за негов избор во однос на квалификациите од областа на образованието. Односно ги бришете ставовите со кои се предвидува вршителот на должност директор да понуди најквалитетна програма и останати уверенија за познавање на странски јазици, кои што очигледно ви е пречка за да може да вномите некој директор плюс до следните избори. Ова е приводот на Социјалдемократскиот сојуз, кој што го уништи здравството во државата. Неспособни партиски директори се поставуваат да водат јавни здравствени установи, кои што не ги интересира ништо друго освен личниот профит, тоа да им течат тендерите во нивна полза. Може би тоа и ќе ви го прости народот, но никогаш нема да го прости тоа што поставувате неспособни кадри, кои што се одговорни за здравјето и животот на илјадници граѓани. Јасно е дека имате голем притисок во коалицијата и дека не можете да испорачате и дека ви се брза со донесување на едно вакво законско решение. И додека, како што кажа мојата колешка претходно, нема терапија за болните од рак, нема терапија за болните од цистична фиброза, нема основни услови по болниците кои што станаат толку запуштени што на човек навистина да го биде срам и страв да влезе во овие здравствени установи. Гледаме дека министерот за здравство е пуштен по вода и се препелка колку нешто да спаси од целата ситуација, но очигледно дека од ова спас нема да има и покрај она што го направивте со измените на кривичниот законник, верувајте дека ќе одговараат сите кои што се огрешија на законот и кои што ја злоупотребија својата положба, а Бога ми има таму и многу други одредби по кои што ќе може да одговараат. Здравствениот систем во Република Македонија е буквално уништен и после се она што се случи поради вашиот приот кон здравството, со модуларната болница во Тетово, со 14 пациенти кои што живи изгореа во таа болница. Сето она што се случува сега со онкологија, со останатите болни е очигледно сликата на вашето владење. Состојбата во здравството е премногу сериозна и верувам дека не е време сега да се занимаваме со вакви измени кои што нема да променат ништо, освен тоа што некој ќе се офајди, односно ќе стане директор без при тоа да исполни соодветни услови. Како што кажав, анкетната комисија не е формирана. Очигледно дека уште долго мислите да
криете и да бегате од вистината. И она што го правите е навистина ужасно, затоа што, само да ве подсетам, како на грбот на трагедијата на едно девојче, градевте политика на сатанизација спрема тогашната власт, повикувавте на масовни протести и нарекувавте министри за здравство, министри за смрт. Сега да ве прашам, оваа влада на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата колку министри за смрт произведе до сега? Одговорот сигурно го знаете, одговорот е повеќе од јасен. И немој да мислите дека ќе застарат делата кои што беа направени за време на COVID-19 кризата, во врска со набавката на вакцините и дебелите провизии кои што ги земаше тогашниот министер. Ќе дојде време за одговорност и ќе дојде време кога ќе одговараат сите виновници кои што беа вплеткани во тогашните скандали. Факт е дека здравството во Македонија пропаѓа и вие тука ставате точка на дневен ред закон за редуцирање на услови за директор. Остануваат многу отворени прашања на кои што министерот треба да биде присутен не само овде, туку и на комисиите за здравство, да даде прашања за тоа кои од модерните цитостатици се на позитивна листа за која тој толку многу се фалеше. Зошто од воведувањето на биолошката терапија во 2018 година на онкологија владата не ги адаптира системите за следење на оваа скапа терапија? Дали некој од владата на СДСМ бил директно заинтересиран да се акумулира енормен долг од 20 милиони евра на оваа клиника? Токму затоа бегате од анкетната комисија, затоа што се толку влезени во криминал што едноставно се плашат да се соочат со вистината. Исто така помина и повеќе од 2 недели од како МВР влезе во онкологија. До сега нема ниту трак, ниту глас од она што се случува таму. Знаеме дека е потребно време, односно се купува време, најверојатно, да се скријат доказите и фактите за она што се случуваше. Но сепак трагите остануваат и за тоа еден ден ќе има одговорност. Трагично е тоа што пациентите и нивните семејства и денеска се жалат дека нема потребна современа терапија за сите пациенти кои што имаат потреба. Се испофалија министрите на оваа влада дека оваа терапија ќе биде на позитивната листа за тие диагнози. 4 министри за здравство неколку години поред ветуваа дека ќе има нова модерна позитивна листа. Но сликата е трагична, она што се случува надвор на улиците е основниот доказ и показател за тажното владење на оваа влада и за целиот ужас што го нанесе Социјалдемократскиот сојуз во областа на здравството. Благодарам.